Добро утро, почитувани Скопјани. Пред нас е нов ден. Слушнете оваа приказна за Скопје, градот на нашиот живот. Почитувани гости, пријатели, добро вечер во име на издавачката Куќа Арсламина. Јас сум Татјана Димовска-Атанасова, уредник на најновата книга на Зоран Спасов Дзов, «Джабе живиш у Скопје». Оваа книга е дел од едицијата Популика, како и неговите предходни книги «Торонто Експрес» и «Тито мојот предпоследен херој». Станува збор за збирка на изрази, фрази, хомоними, антоними и други ними, кои што авторот ги собрал во ова негово последно дело. Дел од нив се постари од 500 години, како што вели авторот. Дел од нив се од 1945 година навака. Дел од нив се од времето кога Тито го заболе ногата, а дел кога Клјусев се појави на бина. Идејата за овој проект на Дзов е да ги собере на едно место, затоа што сака да ја потенцира хај-левел шегобиноста на Скопјани, затоа книгата е локализирана во обидот да се потенцира хуморот на македонците, за кој авторот е чврсто убеден, цитирам, дека заедно со србите имаат најдобра смисла за хумор во светот. Освен тоа, тој сака да расталаса некои одамна заборавени или латентни чувства кои што тлеат во секој од нас. Под насловот на оваа книга е «Водиш до сигурна смрт од смеење». Упаството за употреба го видовте на бук трейлерот. Се надевам дека сите ќе уживате и ќе се забавувате еднакво додека како што јас се забавував уредувајќи оваа книга. И она што можам со сигурност да кажам е дека откако ќе ја прочитате, може да бидете сигурни дека ви е погодена терапијата. Повеќе за книгата ќе зборува гостинот Игор Джамбазов, кој што исто така се наоѓа на корицата на оваа книга, заедно со Бранко Огњановски и Саша Мацановски Трендо. И кога сме кај корицата, посебна благодарност до илустраторот Михајло Димитриевски Тхембичо, кој што се потруди оваа книга да изгледа така како што изгледа. Кога сме кај екипата која работеше на оваа книга, би сакала се заблагодарам на колешката Ема која што е скотска за да изгледа внатрешниот дел како што изгледа, на колегите од Поинтер кои што се погрижија за ликовно-графичкото обликување и за уредничката, односно главната уредничка на Арс Ламина, Бранка Бугариска, која што имаше сенс за објавување на овој проект. Го поканувам Игор Джамбазов да ви се упоред. Ви благодарам. Добро вечер на сите. До 1993 година знаев само за Дино Дзов. Дино Дзов е легендарниот голман на италијанската репрезентација и кога навива за него вика «Дзов, Дзов, Дзов».
93-та се појави уште еден зов во мојот живот. И џабе живиш у Скопје, пријателю, ако не си читал М-Експрес, ако не си сечел и попунуел купон од огласник М, и ако не си утнал бар едно прашање на Джандарсбира. Џабе живиш у Скопје, ве, душо моја. Понеделнички ги спислуевме прашањата, зов и јас преднјачевме, иако и другите не се за жалење. Ќе ви кажам само две, што нема никој да ги заборам. Вака вика првото прашање. Која ќе падне гол во фудбалот, топката тргнува од А. Центар, Б. Карпош 2, В. Керамидница. Тој е негово прашање. За да играш поло, потребно е да имаш конј, под Б. Интелигенција или под В. Чувство за осет. И нормално одговорот беше дека е чувство за осет, иначе како другаче. Драги мои, станува збор за еден посебен човек, еден југословен по убедување, а македонец по живење, еден од моето време која пееше легендарната друже Тито, ја не примам мито, додека другите ја злоупотребува. Оваа книга е една од оние книги што на прво читање ми делува како јас да сум ја напишал и си викам, идиот, како не ти текна ти да напишеш вакво нешто, будало една. Секој писател или барем автор, зов, мора да се сложиш, ние не сме писатели, писател е Венко Антоновски, Сашо Тасевски. Ние сме автори. Автори на дела литературни. Слушајте, дечки, за што се работи во книгата? Уводот кажува се. Посветено на еден прекрасен град, на кој му е дојдено преку таквото од сите. Едиповци што на 40 години спијат у детска, пали светло, иначе систина офтамологија. Пали светло, ало. Упали светло да се гледам у очи, што би рекол вашиот домакинаца Лукас тука, во повеќе наврати. Едиповци што на 40 години спијат у детска. Курајбери што сакаат леп без мотика. Коковчиња со мобилни од 2000 марки. Градоначелничиња со муденца. Копилјана кои не поштујат постари. Шабани што покушаваат да се покондурат. Джанаци што шмркаат глет маса уместо шприцер. Арпаджици што не го реновираат театар комедија, ропаци што се паркираат на место за инвалиди и други пореметени состојби на умот. За тоа зборува книга. Е, сега ќе ви издвојам две-три омилени од моите. Шо било партизански филм? Слушај вам сега. Вика, тоа е филм у кој гинат максимум 10 партизани и минимум 200 000 немаца, бугара и италијана. На еден партизан, за да испушти душа, му требаат минимум 45 минути и покрај тоа што му фали пола глава, ногата му ја нема до колено и левата подлактица ја држи под левата мишка. За разлика од него, окупаторите гинат во групи од по минимум 100 комада која ќе падне бомба на 200 метра. Топ! Секс. Како и во многу други братски јазици, така и во нашиот има најмногу сленг токму на оваа тема. Сексуална активност се означува со бушење, пеглање, дрмање, цепање, черечење, боцкање, бутање, чукање, гнечење, гуслање, прцање, гузење, напрчување, кецање, брчење, тресење, кокнување, креснување, кркнување, умацување, набивање, угурување, навлекување, рокање, натегнување, натртување, шевање, туцање, колење, рашрафување, рендање, сместување, свирнување, закуцување, звекнување. Прекрасна поезија, колега. Джиткање ѓубре низ пенџере. Омилено хоби на скопските урбани селјаци, претежно населени у Капиштец, од Трети спрат па нагоре. Се одликува со абсолютно непрецизно гаѓање на контейнери за ѓубре у ситните сати. Резултатите од оваа активност се видливи уште долго време у облик на лампиони на околните крошни на дрвата. И за крај,
Што да се очекуе од авторот? Нов роман за еден од најголемите македонски херои, заборавен од народот, државата и историјата, и една урнебесно романтична театарска комедија, што ако дае Господ, би требало да се игра у неколку театри у регионов, а ја, брате мој, сеја ти предвидов на едно телевизијско интервју, дека за 5 години ќе снимаме филм, инспириран од твоите книги, да си ми жив и здрав, да ти се размножува, Спасов! Добро вечер. А воедно и како сте? Ја немам нешто спремено, чисто да го поздравам. Зов, многу ми е драго што искочи оваа книга и што би рекле, многу сум задоволен ја од книгата, особено што се наоѓам у музите меѓу живите. Од тоа сум најзадоволен. А, иначе, обожавам вакви книги у кратки форми, у една реченица, што се тоа ми е фаворит. Прејаска е разлистав, највише ми се свигаше онаа долгорочен план, која ќе купиш 3 литра ракија, демек. Тоа би било, уживајте се, нешто вали Дзов ке каже. Луѓе, каква трема, да не ви објаснувам. Значи, вака се, вечерва у градов има два настана, веројатно знаете. Има промоција на Милчо Манчевски Кајмак. Тоа е еден мејнстрим ивент, затоа што сефте, да кажеме, у филхармонија се прикажува филм. И имаме едно, да, имаме едно мејнстримче ивент, а тоа е ова овдека. Се издвојува од се останато, зашто ја не сум видал стварно промоција на книга Волку народ. И баш ми е драго. Сега да кажам за зошто сум ја напишал оваа книга. Сега 3-4 интервјуа на брзинка спеглавме таму и... Абе, зашо сега ово? И сега, знаеш, треба да објаснуеш дека сум напишал книга за да се оддужам на Југославија. Таа е книгата некогаш и некаде. Па сум напишал книги две, за една и пол ствари, за да се оддужам на Торонто. Тоа е Торонто Експрес и Тивам Штрекот. Па сум напишал Тито, мојот предпоследен херој, за да се одолжам на Тито и на баба Менка и на мачето. И сега дојде време да се одолжам на Скопје. Јас стварно многу му должам на овој град. А мотивот за оваа книга беше да спојам две работи, а тоа е скопскиот хумор и скопскиот јазик. Не викам скопски диалект, зашто тоа е јазик, затоа што ако купите, ако најдете Нова Македонија од 45-та година, таа е пишуена на скопски јазик, не е на македонски. Е, после него сменија, па после се осеќав као егеец у Костурско, само дома смееш да збориш, пошто скопскиот диалект беше забранет од сите институции и институти во државава. И... Првпат се појави, нели, во обликот на Петар Арсовски у Среќна Нова, нели, Узми цевку и работи. Тоа е едниот мотив. Вториот мотив е хуморот, као што кажа и Тања. Мислам дека скопскиот хумор е еден од најдобри у свет. Затоа што се темели на неколку стилски фигури, као што се алегорија, метафора, хипербола, словенска антитеза. И тука, знаеш што ми текна? Ми текна за син ми Филип од Канада. Едно време, едно 3 месеца немаше женска. Му викам, синеве, некоја канадјанка тамо нешто смуваја на брзинка, тие лесно паѓаат, ова на несеко нашиве. Га, тато, не можам. Зашо бе не можеш, викам, шо ти е тебе? Га, бе, еднаш, два пути. Га, не можам, викам. Кажувам што, кажувам вид, ме гледа, бледо, тупо, само чека вака да ја погала меѓу овде меѓу и да заспија, вика, толку, вика, не разбираат ништо. И сега да почнам со музио, трава трендо. Книгава имам 10 инспирации, музи, од кои повеќето не се меѓу живите, као што се Марко Цепенков, умрено дамна, нели, Минимакс,
Душко Радовиќ, Горан Стефановски, Меточе Преганов и други. Меѓутоа имаме... Имам јас три музи што се овдека вечерва, посебно инспиративни за мене. За Игор, ќе кажам дека, ќе оцитирам Гоце таму последен дојде, дека е една поливалентна личност. Значи, шо и да пипне, на секое поле е најдобар. Нашето пријателство датира од Джандарс Бира, значи, од пред 30 години, 29. Триендо е главниот виновник, што ја догурав до овдека, волку слава, да бидам славен, или... Он напри тоа да Тибам Штркот доживе еден астрономски тираж на читање, он ме провамираше, он ме гураше, едноставно ја од Канада му праќав тексто и така тргна цела оваа приказна. А Бане као лик што... Ја Бане го обожавам. Он не ми верува, ама ја го обожавам. Он е национален херој наш. Едноставно, кој ги пишуе во овие хумористични зезалици, он ми беше пред очи. Овие тројца музи, ја да се убацам меѓу нив некако, ја имам некоја друга перцепција за нив. Например, ке ми прости Джон Базов, не знам кај е, ке ми прости зашо според мене он боље пее него што глуми. За Трендо ќе кажам дека боље забавља него со текстот и пишување него што води квизој. А за Бане ќе кажам дека боље глуми вицој отколку што раскажува вицој. А многу сака да раскаже. А за мене ќе кажам дека боље пишувам него што зборам. Ја случајно или не случајно припаѓам на едно друштво, така на мала микрокосмос група, у која што као што стареат сите, све поише и поише сакаат да зборат. Едноставно ја не можам да дојам никад до збор. Тука што се дешава? Ја ќе покушам нешто да кажам, Илчо ми вика чекај. И чекам ја саат време и морам у телефон да си откуцам некој што сакам да го кажам. Ама чекај, ќе заборам. И си викаме, пази, а Мачева ми вика, не були у телефон, срамата е, не културу една, што е ова. А јас си запишувам што сакам да кажам, јадниот. И после тој ивент сакам да им ги пратам овие доскочициве, зезалициве, поштапалициве на сите. Сикам, што ке им ги праќам, бе, брат, не заслужиле. И така почнав да ги собирам и настана книгата. И реално, они три музи уште ова ќе кажам за нив, да не беа они вечерва, може никој немаше дима. Така ми кажа еден пријател. Веројатно, Мачето, 5-6 другари и Тања уредничката јавната. Тања е една урбана цура, што работеше на овој урбан проект, значи, фала ти Тања, ми беше доделена од Бранка, главниот уредник на литература. За литература, сигурно знаете, дека се најголеми, убедливо, најболи, сега да не редам тука. Со нив имаме заедничка приказна, а тоа е да ја промовираме културата, пишувањето, читањето. И као што знаете, до сега сите наши проекти имаат черити димензија, т.е. приходот, профитот, што сакате кажете, оди во добротворни цели. Лани, СОС Детско село, мене као маленкост, литература и Јосип Броз Тито не прогласи за најголеми донатори во Македонија. Сега за читањево. Значи, книгава чини 250 денари. Ја мислев поскапа ќе биде, ама ете така ме убедио. Значи,
Сакам една компарација дека ова виски што го држите у рука е 300 денари, со сода 350. И знаете што, треба она да го напуштиме оној момент кога нели идеме на плажа со три книги по 500 страни и се враќаме со истите неотворени, а у меѓувреме висиме по социјални мрежи. 250 денара е прекрасен подарок за нова година. И исто така, овдека гледам, има доста параили. Значи, они може да си дозволат да купат 20 примероци. Значи, Лани, Преклани, Дуна Компјутери, Растел, Илчо Семос, да не кажам, Контра, купуваа примероци и ги делеа. Значи, луѓе, тоа е стварно една доблесна работа. Подобро ја купите 20 примероци, дека тројца другари дидете на Боемска улица да ги утепате од јадење. Тоа, да не, мислам, ќе ме караат дома, многу сум дугачок. Маче, додај ми ги тие двете, стакленцата. Значи, вау, чекај се вака. Не, ово е првото. Значи, ова е плакета за Digital Центар или у превод Баджо и Виктор, кои никад не побараа ни денар за све шо прават у врска со културата. Баджо, Виктор, тоа е тоа. Ако успеете, а дојете, ако не ќе дојам ја последно. Мичо, тргни и ти, Мичо. Значи, ова е стварно многу мала е плакетава за делото што они го направија. Значи, без поговор, никогаш у живот не побараа ни денар, се надевам, после ова нема никад да побараат. Ајде, живи здрав. Фала, фала, фала. Фала, фала, фала. Окей, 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 шуме. Фала, фала. Кој ти ги правеше плакети, бе? Не е дигитал. Не е дигитал. Окей. Та си ми жив и здрав, зов. Фала, фала. Окей, Мичо. Thank you. Бујрум, Мичо е посебен тип, го имам опишано денес во едно интервју. Тој е авторот на сите илустрации од Торонто Експрес и од ова. Не знам дали гледаш, вака. Ама, треба сам да ја прочиташ. Трема, има се, обично не зборам лакви работи и слично, така да ќе ти се заблагодарам, нема да ја читам, пошто... Ја ќе ја прочитам. Сепак, може да ја прочиташ. Јас сум одбител, иначе така да малко... Да. Плакета за Михајло Тхемичо Димитровски, најдобриот илустратор у македонската галаксија и единиот битолчан што ја помага скопската култура. Башка и се откажа од хонорарот, така и пишува. Ќе биде занимливо да се оправдува, фала ми. Ја не знам дали требаше уште нешто друго да кажам или не. Заборавив уствари. Денеска е 16 ноември. На денешен ден, пред 32 години, излезе првиот број на огласник ЕМ. Дамја, шо што са? Ја сакам да наздравам во таа чест и во чест на мачето, иначе мртов сум дома. Така да, што би рекле македонците, на здравје, а скопјаните живели. Живели. Благодарам. Ајде, готово. Окей, окей. Ајде. А сега и ја малце дешто да кажам како жена на писател. Мистер Президент, кога ја спремавме дешавката, не ивентот, значи дешавката, се договоривме за простор, за музика, за се, со литература, беспрекорен договор. И кога дојде моментот за говори, пошто сите вие, блиски и подалечни, знаете дека Зов сака многу говори да држи. И во секоја прилика, дали е роден ден, дали е слава, дали е журка, дали е кафана, он држи говори.
И сите, пак ли овој? И јас му рехов, викам, немој да држиш говори кратко, концизно. Немој да претеруваш. Се сложив, мама, видовме колку се сложив. Меѓутоа, реков, може ли јас плашливо да кажам нешто? Па немаш потреба, маче, онака фино негов стил. И сега ова го правам мимо негово знаење. Стопано трече, немаш потреба, ама ја покрај вас се шверцам. Ке видам кратка, пократка од Наско, здраво професоре, пократка од Зов, и ке кажам, многу ми е мило што сте толку тука во овој број, овдека и не изненадивте сите. Јас требаше да бидам церемонијал мазитор, ама не можев да се паркирам, ради вас веројатно. И пола саат кружев. И сега само сакам да кажам, дека ќе почне журка, повелете да се журкаме, да играме, умеѓу време на пауза може пак да подпишува писател. Фала, Злато. Муа. Партизанска ноќ тат звезди истура, ајлинденска пак на липа мириса. Скришно се љубат Карпош и Влае, додека Вардар приказки ткае, муграта ке не издаде. Не крај на светот вела цара и матка, Ѓорче кода крие тајна сладка. Срцата наши со златен ланец ги врзува водно горе кај Жданец. Во мојот град никој не е странец. Сите нас не спојува овој град на љубовта. Не е важно дали си стар или млад. Секоја на селба која улица знае колку јас го сакам мојот град. Не ме прашувај колку стана сад, кога лисиче заспива аеродроме рад. Штетском центар живот одува, чаршија од карши стража ни чува, а кисела вода звезди синува. Кога паркот голта вјубени во мракот, за маджар и автокоманда тоа е знакот. Цела шутка штом запево хор, центар и чај права чуден акорд. Тебе те чека такси на рекорд. Сите нас не спојува овој град на љубовта. Не е важно дали си стар или млад. Секоја на селба и секоја улица знае колку јас го сакам. Let's go.